На барање на местната заедница во село Истибања, со водата од селскиот водовод ќе стопанисува јавното комунално претпријатие Солидарност од Виница. Со мнозинска поддршка на Советот на општина Виница, минатата недела се донесе одлука за целосно одржување и користење на водоводната мрежа со бунар и резервоари за вода. Согласно одлуката, ние како комунално претпријатие преземаме обврска за редовно водоснабдување на селото Истибања, но покрај редовното водоснабдување обврската е уште поголема околу квалитетот на водата за пиење. Ако Виничани плаќаат по 23,21 денар по метар кубен потрошена вода, Истибањци ќе плаќаат по 15,5 денари, а ѓубрарината ќе биде 100 денари месечно. Во населеното место Истибања, според информациите со кои што располагаме, има околу 440 водомери. Ние во наредниот период ќе вршиме читање на сите водомери, да видиме која е состојбата. Оние кои што не се исправни водомери ќе бидат заменети, ќе им ставиме нови водомери, се со цел да биде што пореално пресликана состојбата со водоснабдувањето и луѓето да плаќаат онолку колку што реално потрошиле. Во Виничко се преземени половина од водоводите, седум, за останатите осум законската обврска на јавното претпријатие не му бега, а не смее да изостане и обврската на водокорисниците за плаќање на сметките.